одржување на роднински врски. Во хадис Муслим, вели пејгамбер саллем, ме не хабе е јубсата леко фи риски. Кој сака да му се зголеми риско, ва јубса фи етериги, и кој сака да му се животот зголеми. Кој сака да му се простре богатство, значи да има многу богатство. Де се стопа? Кој сака да има големо богатство? И кој сака да му даде Аллах долг живот? Фелиас Ибрахимов. Нека ги одржува фамилијарни односи, роднински врски. На прво место вели улемата се родителите. Колка берешет Аллах Джелле Джелелеу дава на човек, ако ги почитува своите родители. Ова најдобро може да ни послужи за еден пример. Кој пример во Аллах им почитав оддавна, меѓутоа и денеска па го најдов. Свеж. Се случило во една арабска земја. Слушај го примерот во Аллах и вистина. Седат татко и син Бога. И доаѓа еден човек и тропа на врата. Из негова татко. Човекот за врата, му вели, нели ти е срам ниже? Пон од кога помина рокот? Доста ќе да трпам више тебе. Врати ми го порчот. Сино внатре слуша. Татко му вели на тој човек, ја немам пари. Значи, како не ти е срам? Од кога ти дадов? Од кога ти позами пари? Помина рокот и ти уште ме влечеш. Плаши се од Аллах. И синот слуша, слуша и веше граница. Излегува ка врата, ка бабе, шо е работа? Што е проблем? Вика, ово е твој татко. Му позами все дубне се и ќе ријали. Значи, овој пример се случил во Мосибиска. Значи, ријали се потребуват во Арабија. Му позади на татко ти се дубне се и ќе ријали. А помина рокот од дата, тој не ми ги врашта. Па рече, више, не може да го трпам него. Мене ми се потребни пари. И сина вели, може да почекаш? Отиде синот натре дома и донесе во Аллахи 27 илјади. А тие пари ги штедел со години за да се жени, за брак. Чува пари за да се жени. Вика, ето ти 27 илјади ријали. И со мене имаш работа. А јас ти дам збор дека во најскоро време ќе се потрудам да ти ги вратам сите тие останати пари. До колку? До 70 илјади ријали. Човеков ги зеде тие 27 илјади ријали и замина. Утре ден таа оди синов на работа. Оди на работа, меѓутоа е нормално, сакалдисан, изнервиран, тежина на душа. И му доаѓа еден негов близок другар, во Аллах. Му доаѓа еден близок другар, вели, кеф халек, како си брат? Салам алейкум, си добар? Што си вака сакалдисан? Че не си брат. Речи, имам за тебе бужде. Види, Аллах ќе решено како ги мести работите. Кој управува? Во Аллах, вали го емри. Аллах ги мести работите. Без шој без дарите. Ка врат. Вика, имам една многу јака работа за тебе. Рече, мислев, мислев со денови, единствено си ти тој човек што можеш таа работа да вршиш. Што? Има еден човек кој дава висока плата. Многу господинска работа. А ти си поштен, ангелен, работлив, снаобив за таа работа. Рече, сакаш да одиме да разговараме со него? Тоа му доаѓа што викат како, како кез на 10 него седи. Значи како, значи како голема премија. И оди во фирмата, разговара со директорот. Ка колку примаш ти плата во фирмава? Рече 4 до 5 илјади ријали. Рече јас ти давам 15 илјади ријали. И плюс 10% од заработка. И плюс, како што вели твојот другар, дека си добар човек и работник, ќе ти дадам за 6 месеци од напред плата.
Тоа е 15.000 ријали месечно. 6 пати, тоа се 90.000 ријали. И човекот почна да плаче. Што ме не сакаш? Не ми вика колку ја влаќе лешано голем. Зошто? Вика вчера тој еден човек да побара борж од баба ми, и аз мојата заштеда од 27.000 ријали му ја дадам. И татко ми направи дова на Аллах. Аллах јерда алейке ја ибни. Аллах јерда алейке ја ибни. Аллах да биде задоволен со тоа, синко, ти да не видиш во дунја, но во дунја да не видиш ти сиромашка и мака. И Аллах колку брзо одма ја прими долата на мојот родител. Глеш, утре дента, колку пари Аллах пушта на фака и риска. Зошто? Бидејќи застана во одбрана на својот татко, да му го плати риск и на факата.